Во главниот град ќе се зголеми цената на паркингот за 50%. За оваа одлука градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов вели дека се воведува со цел да се намали користењето на автомобилите, односно дестимулирање на граѓаните, бидејќи Скопје се соочува со сериозен проблем околу загадениот амбиентален воздух. Градоначалникот Шилегов вели дека зголемувањето на цената ќе биде само во денови кога загаденоста е неколку пати поголема од дозволената. Како што истакна Шилегов, градот Скопје и владата имаат пропишано кога се активираат интервентните мерки, а градот Скопје е должен да преземе интервентни мерки доколку два последователни денови две мерни станици покажуваат висока загаденост на воздухот. Кога ќе настапи сериозната загаденост, тогаш ќе се пушти бесплатен јавен превоз, а ќе поскапи паркирањето. Шилегов додаде дека ова не е нешто ново, туку беше спроведено и минатата година во два наврати. Кога ќе настапат услови за превземање на интервентни мерки заради сериозна загаденост на амбиенталниот воздух, тогаш ќе се примени поскап паркинг, што го прати бесплатен превоз за граѓаните во рамките на јавното сообраќајно претпријатие, нешто што овој град го направи во текот на минатата година на два пати. Ние живееме во последиците на повеќедецениска негрижа, на исечени булевари, дрвореди во Скопје, на исечени три парка во Малиот ринг во градот Скопје, на 680 милиони евра потрошени во 1 километар квадратен без да го решите јавниот превоз во Скопје. Шилегов додава дека ова не е проблем од сега, туку се решава повеќедеценискиот проблем кој досега никој не успеал да го реши. Најголемиот процент од загадувањето, односно 50%, е од домаќинствата, а 22% од загадениот воздух е од сообраќајот. Со поскапувањето на паркингот се прави превенција автомобилите да бидат во помал број во денови на екстремна загаденост.